Во среда истекува рокот за решавање на спорот меѓу СОНК и владата, а за утре се закажани нови преговори. Министерот за образование и наука Јетон Шакири во најновото обраќање изјави дека МОН ќе најде начин да се исплати зголемувањето на платите на вработените од 18%. Тој рече дека оваа учебна година најверојатно ќе заврши на 10 јуни, но најави дека е можно порано почнување на следната за да се надополни тоа што го испуштиле учениците. Ќе имаме прилика со препораки до сите директори како ќе се реализира тоа што останува. Едно да знаете дека за другите години од прво до осмо, освен за тие што завршуваат основно образование, што го завршуваат девето оделение, ќе најдеме начин како може некој дел да се надополнуваат и со почетокот на другата нова учебна година. Значи, ќе се гледаат сите комбинации и ако се затворат, ќе треба бирото да дава препораки за тоа. Штрајкот на наставниците беше ставен во мирување на 28 април, откако СОНК доби известување дека се пристапува кон мирно решавање на спорот со медијација. Максималниот рок на мирно решавање на споровите е 20 дена, инаку штрајкот на вработените во основните, средните училишта и во детските градинки почна на 11 април, со барање веднаш да бидат зголемени платите за 18,4%. Но во текот на преговорите, СОНК и владата не стигнаа до заедничко решение.